Ovo je deveta ili deseta istraga za imotot na moj, za mojot imot, imotot na mojoto semestvo, koja što партизираните институции на ДПМН ја спроведуваат. Ова е прв пат вака јавно да излезе. Мене ми е во принцип нејасно зашто тоа го бараат од 2012 година, бидејќи јас сум должен, согласно законот за спречување корупцијата, да давам одговори пред институциите од моментот кога сум станат во под нивна ингеренција, тоа е април 2014 година, меѓутоа немам проблем. Можат да се враќаат на назад колку сакаат. Имотната состојба, моја имотната состојба на моето семејство е транспарентна,